И покрај тоа што 9. март оваа година Балканската рута е затворена за мигрантите кои доаѓаат од Близкиот Исток, тие повторно успеваа да влезат на територијата на Македонија. Екипа на ТВ-21 откри импровизиран камп во близина на Липковското село Ваксенце, каде престојувале десетици мигранти кои легално ја минале грчко-македонската граница. Полициските власти рекоа дека не знаеле за кампот. Кога тие пристигнаа на местото, мигрантите веќе заминале. ka gati një orë që ekipi jonë alarmoj policinë se në këtë vend është të formuar një kamp ilegal ku qëndrojnë emigrantë. Ekipi policinës para 5 minuta verdi këtu dhe u largua. Si mund të shifë një prapame e emigrantët, këtu kalojnë lirëshëm edhe pëse policia gjendë 10 metra më përstë. pas më shumë se një orë gjysëm policia më në fund arriti në vendin e nxarës, të shpesojmë se emigrantët ilegal nuk janë larguar nga kampi improvizuar. Migrantit e uspejale dhe izbega atot policijata, a cilata procedura zavrshi samo so rutinska kontrola na rabotite koji migrantit e gje ostavile za sebe. 30. 30. Pas gati më shumë se 2 ore, policia arriti në vendin ku ndovej kampi i emigrantëve ilegalë. Ata konfirmuan se emigrantët vinë nga ana greke, kurse këtu gjithëm edhe një fotografi, një dokument, ku shihet se kontroli i fundit është bërë datën e gjeshme, që do të thotë emigrantët edhe pse ku fitë kanë qenë të mbilur, ata kanë arritur të kalonjë dhe të arrinë në fshatin Vaxit. Од документите може да се забележи дека мигрантите ја преминале границата на 21 март, но и покрај тоа што границата ја минале на илегален начин, тие на 23 март извршиле лекарски контроли во Македонија. Локалните жители вела дека станува збор за група од Афганистан и дека во ваксинце истата се наоѓа уште од 2008 година. Според локалните жители, афганистанците ги малтретираат и крадат бегалците уште од почетокот на кризата, а некои од жителите се сомневаат дека добиваат помош и од самата полиција. Местото каде да се стационирани овие лица не е случајно, бидејќи токму тоа место е единствениот пат што и легалните мигранти го користат за да преминат во Србија.